познати. Знаете ли дека неколку месеци тркалото на среќата им дава шанса и можност на сите млади и талентирани луѓе кои ги започнали своите кариери да дојат овде и да покажат што умеат и што знаат. Ова дете лево од мене се вика Дарко. Уметничко име му е Das Flow, доаѓа од Urban Records Production. Да, да, да. Здраво, Дарко. Здраво. Раперче? Јако. Скопско, здраво, такво? Па и долго време. И долго време. Yes. Иако си многу млад. Па 22 години. 22 години. Тука е твојот продуцент. Да, нагледува, да, али Гордан Божиновски. Прикладно. Да. Како се вика он? Гордан Божиновски, Гордон. Гордон, добро. Вие на 3 јули имате што? Промоција на хип-хоп албум со добро. Многу гости. Таму има продуценти Нена Стефановски, Брус, Скитс Китара, миксинг и мастеринг Гордон. И многу гости, ЛД Пистолеро, како од Легијата, Сигиот Токсикологија, Холандјанка, 15 песни. Некои сум ги чул, некои прв пат ги слушам. Во секој случај ти пожелувам среќа. Што ќе пееш вечера? Песна од албумот. Која? Како си? Како тебе. Како ме?